Мално значаен бил 5-годишниот јубилеј од организирањето на летната археолошка школа во Хераклија, која се организира во партнерство на Заводот и Музеј Младинскиот културен центар и Балканско наследство од Бугарија. Студенти по археологија и љубители на оваа професија од сите краеви на светот го истражуваат театарскиот плоштад. Локалитетот Хераклија се покаже како една привлечна дестинација за овој тип на работа, на едукативни проекти. Се разбира, со тоа се развива и во функција на туризмот на градот и на Македонија. Работиме на просторот кој што условно го нарековме театарски плоштад и некако се договоривме заеднички овој простор да биде простор кој што ќе биде наменет токму за ова летна школа во сабелешното време, односно од 7 сато до 1, работат исклучиво на терен, значи на пракса, и тоа се истражува во вистинска смисла, тука е како еден тип на школски пример како се води археологијата. Во попладневните часови се држат лекции кои што се однесуваат на историјата на Македонија. Пронајдосите биле многобројни, не само предмети, туку и објекти. Пронајдено многу, значи од монети, фрагменти од керамика, нешто накит, изморени паршиња кои допрва ќе се конзервира, значи имаме можност за конзервација, реставрација и реконструкција. Сега сме во еден слој на тој класичен римски период, каде што веќе излегват тие наоди кои нашата јавност е навикната да ги гледа, не дека претходните наоди не беа важни, важни се за нашата приказна. Се уште е рано да се каже околу објектите, значи не пронаѓаме само предмети, него се работи на објекти, на еден културен стој кој се надаваме хидната година ќе се дефинира како еден простор на живење во градот. Балканско наследство се обидува Хераклија да ја стави на мапата на дестинации за истражување, бидејќи на Медитеранот ги имало многу. Хераклија определено има още многу материјал којто може да послужи за провеждането на такава летна школа. Хераклија има уште многу материјал кој може да послужи за место каде ќе се одвива летната школа. Освен тоа, исклучително е атрактивен самиот локалитет. Има закопани структури, конзервирани структури кои ги привлекуваат нашите учесници. И Битола сама по себе во комбинација со Хераклија е атрактивна дестинација за повеќето наши студенти. Дестинација за повеќето од нашите студенти. Сите волонтери се активно вклучени во сите процеси на археолошкиот проект, теренска работа, теорија и научни резултати. Се гледам како уживам во собирањето искуства работејќи овде во Хераклеја. И со тоа што сум во Македонија, во Битола, генерално мислам дека наоѓам и гледаме многу убави работи овде. Нашите учесници секогаш учат многу за методите, за теоријата и за целата археологија овде во овој регион, за популацијата на Македонија и овде во Битола. Школата секогаш се организира во јули по две групи. По интервјуата што ги даваат на крајот од секое истражување, секоја година се подобри и подобри. Изгледа дека се задоволни и од учењето, и од теренската работа, од тоа што го наоѓаат, и воопшто од градот, од се. Интересот бил голем и секоја година доаѓаат се повеќе и повеќе истражувачи. Школата има интенција и во иднина да се организира.